СХС. Така. СХС. Значи, точно кај беше, извини, на СХС? Царевр, Царевр. 1085 метри. Оноа снегчиња на две, на врвот горе. Готово. Тоа што е облачето, да. Е, тука, таму. Таму, у ствари, два објекта се, не се гледа сега тука. На врвот, а подолу има уште еден. Да. Инаку, левата цуцка подолната што ја гледаме, и онаа, требаше да се спуштиме од нив, гледано од сега лево, а ние скроз од десна страна, ова ритче овдека што заобиколуваме, идеме натака и навака. Иначе онаа цуцката, покрај цуцката требаше у висина на оваа другата цуцка што ја гледаме од другава страна. Под нив да спаднеме доле по реката, по реката, по реката и по оваа река овдека доле, по оваа река да излеземе највисока точка, онаа маглата, боровите, лево у шумичката. Таму ќе имаме поголема пауза, таа ќе биде највисока точка, од тука натака веќе паѓаме. А реката како се викаше, извини? Ова е Кучешка река. Кучешка река, добро. Кучешка река. А Злетовица позади неа ли ќе биде? Браната е од друга страна, одма овдека, под куќи. Одма од друга страна. Кај куќите што се? Да, тука доле. А кое место е на куќите кај што се село? Кнежево? Да. И нагоре. Столе, Дреначкото, оние куќите горе, Дреначки ли се? Тие Дренак. Да, да, овој е Кнежево, знам за тоа. Ама оние викам, овој, тие се Дрнак. Горе гледаш онаа? Дрнак лево, да. Кај ваму кај Кнежево? О, еве овдека. Кнежево е десно, долу. Меѓу овој и куќите. Доле у Готово. Таму и Кнежевска, значи, сега, од брана. Овдека, само насипот е овдека подоле. Овдека не. Со напомена, од оваа река, овдека доле, се зима вода. Где се имаш две реки и рит. Се зима вода и по изохипса се враќа у браната, носат и од оваа река. Оваа што требаше да ја пешачиме нагоре. За да не ја пешачиме, имаше втора варијанта. Да. Авионот е редовна линија? Да! Франкфурт, Истанбул. Франкфурт, Истанбул. Овдека е многу стрмно. Качувале сме се овдека нагоре, па да идеме овдека по изохипса, за да избегнеме доле. Најубавиот дел од патеката е овдека и Најживописниот дел, значи. Да. И овдека по бранава, само што доле имаме асфалт. Од таму до тука, кај се спојуваат овие две реки, е асфалтен пат. Од онаа доле, лево од цуцката што ја гледаме. Да. Тоа. А она на сртот што е на ко антена, што е тоа? Не знам од што е, дали е базна станица од Нека станица, така. А у тој правец понатака, одма од маглата горе, Панаѓури, Кула, два врва, одма позади нив Пониква. Таму е Пониква. Таму, таму. Со 300% сигурност, пошто препешачено тоа. Аха. Да, да. Еј, Инаку гледаш, видик ни се отвори, позади, да. Позади оној ридон. Па се спуштаме доле, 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 доле и тука губиме многу висина. Ова таму доле, а овде кратиме и у висина, не губиме многу. И тоа е тоа. Да. Столе, Костадиница горе, колку беше? Највисоко? Како? 1640. Да, ама не сме подоле. И Добро, добро. Е, сега. На оваа страна. На оваа страна. Најтумбарестиот десен рит. Врв, односно рит Гуглин, лево на надоле фаќа Страцин, а тука продолжува патот за Куманово, тој правец. Од Гуглин се За спушта. Куда тумбе три бандере, Е, за Куманово. Да. Да. Ранковце за малце не се гледа, од таму, од погоре ќе се гледа и Ранковце. Врвот Лисец. Е, сега ни се гледа врвот горе. Кај што се отскрива, над куќите погоре, на Куќичка нагоре. е една куќичка. Тоа е црквичка на самиот врв на 1526. Десно е куќичка, лево е базна станица на Мобил. Аха, а црквата на кој светец е, да не ти текне? Злата Мегленска. Злата Мегленска. Горе, значи. Да. Значи, А ние и таму е врвот, Знаеш, овај. онаа куќичка А колку е висока врв? 1526. 1526. Знаеш, оваа куќичката ваму скроз лево. Да. Е, тука поминавме ние, покрај неа. Да. Покрај неа, нааму. Да, бе, да, бе. Да.